Денес се одржа 40-тата седница на Советот на општина Кочани, при што Советот ги разгледа и ги усвои сите точки од дневниот ред. Сѐ со цел да се реализира непречено проектот за регулација на дел од Кочанската река, Советот го изгласа планот за дополнување на годишниот план за јавни набавки, како и изменување и дополнување на планот на програми за развој на општина Кочани. Исто така ја изгласа и одлуката за користење на финансиски средства од постојаните резерви во буџетот на општина Кочани поради справување со последиците од елементарни непогоди, епидемии и еколошки катастрофи. Советот го потврди и предлог решението за формирање комисија за процена и утврдување на висината на штетите предизвикани од природната непогода што го зафати подрачјето на општина Кочани. Врз основа на уредбата со законска сила донесена од Владата на Република Северна Македонија за примена на Законот за комунална такса за време на вонредна состојба, Советот ја изгласа одлуката за ослободување од плаќање комунална такса за користење на простор пред деловните простории за вршење на дејност за подрачјето на општина Кочани за време на вонредна состојба, како и одлуката за утврдување на висината на комунална такса за подрачјето на општина Кочани, која гласи: Комуналната такса за користење на простор пред деловни простории за вршење на дејност од влегување на сила на оваа одлука до 31.12.2020 година ќе изнесува 5 денари по метар квадратен. И на крајот сакаме да упатиме апел до сите граѓани да се грижат за јавното здравје и да се однесуваат совесно и одговорно, да ги почитуваат сите мерки дадени од Владата на Република Северна Македонија, зашто само така ќе придонесат за побрзо справување со пандемијата.